дека може што сака да прават со Македонија. Од една страна зборуваат во тие интервјуа против СДСМ, зборуваат некој друг име виновен, го напаѓаат Љубе Бошковски за предавство. Постојано се води една жестока, мизерна, приземна кампања, а од друга страна се во коалиција со бившето УЧК, односно со командантите на ОНА, односно со луѓето кои што убија 100 македонски војници и бранители во 2001 година. Па нели е тоа лицемерие? Знаете, треба да погледнете зад себе кога критикувате пред себе. Можам само да кажам дека сте махери, односно сте експерти во пропаганда, нешто слично на пропагандата на Гебелс во време на Хитлер. Значи, апсолутно се е подредено на кампања, односно на пропаганда за перење на мозоците на нашите сограѓани. И за жал во одреден сегмент успева, затоа што се фрлат милиони, милиони, десетици милиони, може би и стотици милиони веќе како е дојде нова коалиција на власт, за перење на мозокот со скапи медиумски кампањи, за сосема во нешто друго да се сврти вниманијат. Еве, ќе ви кажем еден пример. Сега во петок треба да разговара нашиот премиер Груевски со премиерот на Грција Папандреу, и за да таа средба, за да се сврти вниманието, бидејќи има огромен притисок од Европска Унија да седнат и да разговара, дури и се насетува дека се подготвува да го променат името, практично денеска се, односно вчера се извади еден намонтиран видеоклип на YouTube, каде што го обвинија Љубе дека го предал Јохан, и од денеска се спремаат да направат протести пред куќата на Љубе, со што само е заоштруваат атмосферата во македонското национално тхиво, и тоа намерно. Значи, цело време се свртува внимание кон други работи, а Љубе го обвинија дека бил предавник, човек од кој што ја бранеше Македонија целата 2001 година, само заради потреби да се свртува вниманието и да се создава една лоша енергија и зла крв меѓу македонците. Можам да ви кажам дека се мајстори во креирање на проблеми и свртување на внимание. Меѓутоа, можам исто така и да ви потврдам дека Македонија во доста незавидна позиција, затоа што наместо Антонио Милошевски да води надворешна политика, тој води внатрешна политика, односно целото министерство и сите механизми ги користи само да создаде привид кај македонците внатре во државата дека нешто се работи, додека во меѓувреме Грција ги цементира своите позиции и со едно жестоко лобирање ги превртеа скоро сите членки на Европска Унија на нејзина страна. Така што состојбата воопшто не е завидна во Македонија, и мислам дека треба да се симне розовиот превес, да се погледне многу реално на се она што е околу нас, и ќе сватиме дека не е толку патриотска како што се представува оваа влада, туку дека стојат само лични интереси на тесен круг на луѓе во прашање. Мене ме интересира, и македонската јавност се интересира, веројатно вие знаете да го протолкувате пречекот на Љубе Бошковски на аеродромот како народен херој на Македонија од премиерот Никола Груевски, а сега да биде предавник. Можете ли да направите една споредба на зошто беше толку години херој на Македонија, бранител на Македонија, а исто така дел од бранителите се наоѓаат во притвор и сега демонстрираат? Ме интересира пречекот. Беше пречекан Љубе Бошковски како херој на Македонија, па тоа потоа имаше нели и на плоштадот Пела, голем пречек пред македонскиот народ, јавноста, и тоа се прошире многу силно и во диаспората. Меѓутоа сега е предавник. Зошто? Секој дека можам да искоментирам и да анализирам, станува збор за една лична судбина. Вие добро знаете дека Љубе Бошковски недолжен изгуби неколку години во холандските, во затворите во Шевенинген, и беше обвинета преку него Република Македонија. Беше на тој начин доста погоден да се искористи во пропагандни цели од страна на Груевски, односно Груевски да ја го гради својот авторитет и рейтинг дека е македонски патриот. Исто така, кога го пуштија Љубе, што е добро за Македонија, затоа што се докажа дека Македонија не е виновна, бидејќи Љубе беше министер во влада, не беше поединец.
И тоа би сакал сите да го запаметат. Значи, беше обвинет како министер во влада. И со тоа, доколку беше осуден, ќе се докажеше одговорност на цела Македонија. Значи, откако опуштија Љубе, беше пречекан токму од премиерот Груевски на аеродром. И аз тоа сум имал можност еднаш да му го кажам на Груевски, како бе сега човекот од кој што беше најголем херој, кој што не можеше да се изгушка со своето семејство од вас на аеродром, вие повеќе го сакавте од сите кои беа камерите тука, сега стана одеднаш предавник. Практично можам да ви кажам дека предавник е затоа што не може да го стават под контрола да ги слуша, односно затоа што стана опасност со својата популярност дури и за самиот Груевски. Кога се свати тоа, се запалија црвените копчиња и се пушија сите пропагандни машинери да се урниса неговиот рейтинг. Меѓутоа, тоа е самиот покажа на председателските избори без никаква структура дека може да освои 150 и повеќе илјади гласови, со што дополнително ја уплаши структурата која што има узурпирана власта во Македонија, да почне да користи и други методи кои што се на дело. Јас не знам денеска за неколку часа што ќе се случи, меѓутоа имам информација дека се подигнати комитетите на ДПМНЕ во Скопје, односно дека е побарано најмалку 1000 луѓе да одат кај него пред куќа и да протестираат дека тоа е предавник. Значи се случува една ескалација на односите типично по сценарио на Милошевиќ. Милошевиќ беше тој што пушташе демонстранти на демонстранти и луѓе на луѓе за да се спотепаат, само за да ја задржи власта. Меѓутоа можам да ви кажам дека ова се проведни сценарија и сите странски представници во Македонија, акредитираните дипломати, тоа многу лесно ќе го сватат, а најголема штета ќе има македонското единство и нашиот углед во светот од овие непромислени протези што ги прави Владко Ѓорчев, Антонио Милошевски или Мартин Протогер. Интересно е за нашите слушатели овде, па и во Република Македонија, затоа што Любе Бошковски е обвинет како предавник затоа што формираше нова партија и требало да биде послушен да остане некаде во сенка, затоа бидејќи Европската Унија и НАТО и така натаму би биле против како затвореник и злочинец да може да се појави во политика, во јавност. Ако направиме споредба, ако направиме споредба со Али Ахмети и оние кои се амнестираа во Република Македонија,